Во еден од најкритичните моменти во историјата на Република Македонија, во моментите кога се носат важни одлуки за долгорочната иднина и стабилноста на нашата татковина, група млади активисти роми се здруживме во граѓанската иницијатива Ромски глас. Целта на здружувањето е да придонесеме во развојот на демократијата во нашата земја. А во демократијата најважен е гласот на граѓаните. Поради тоа, во текот на изминатиот период, започнавме со кампањата «По голема правда за ромите». Оваа кампања преку низа на активности и методи отвори можност на ромската заедница да се изјасни во однос на актуелната политичка криза и ромскиот глас конечно да биде слушнат. За остварување на оваа цел, формиравме онлайн веб портал «Ромски глас», на кој можат да се најдат сведоштва на анонимни граѓани, колумни, есеи и други вести поврзани со оваа проблематика. Истовремено, формиравме и локални тимови во 6 градови во Македонија за теренска работа. Во изминатиот период, исто така, одржавме јавни дебати во Скопје, Штип, Тетово и Дебар на тема «Политичката криза во Македонија и ромите». На одржаните дебати учествуваа стотина роми и ромки, кои изнесуа интересни ставови и размислувања во однос на слабостите и недостатоците на државниот систем, особено кога станува збор за слободни, фер и демократски избори, кои според нив постојат од самото самостојување на Македонија до денес. На дебатите имаше поплаки од граѓаните дека нивниот глас никој не го слуша, дури ни ромските политички представници. Учесниците на дебатите исто така истакнеа дека ромите неретко живеат на работ на екзистенцијата и дека нивните социјални проблеми се користат од политичките партии само пред и за време на избори, бидејќи ромите се гледани како гласачка машинерија. Од сето ова произлегува потребата од отварање на простор за дебата. Дебата во која нема да има победници и губитници, во која нема да има силни и слаби страни, туку дебата во која сечи глас е еднакво слушнат, разбран и важен. Македонија треба да излезе од овој актуелен предизвик како конзистентна и интелигентна држава. Ние, ромите, превземаме одговорност да придонесеме во остварување на ваков исход од политичката криза. Платформата е формирана за целите на целата кампања и тоа што досега се колектираше се вестите за одржаните дебати, за теренските активности. Има неколку колумни и есеи во врска со политичката криза и ситуацијата со ромската заедница. Истовремено, оваа платформа е отворена, значи ќе ви поделиме соопштенија на крај, значи доколку не идете на било кој граѓанин кој што би сакал да сподели свој став, значи отворени сме и за соработка, значи да се примат текстови, сведоштва, видеа. Има до сега 4 сведоштва каде што граѓани роми нели признаваат дека им било понудено нешто за замена за нивниот глас.